да дојдат на средбата што треба да се одржи на 11 октомври во Струмица во 12 часот на плоштадот Гоце Делчев, на платото пред Домот на културата, за да присуствуваат на одбележување на манифестација која значи 100 години од прогонот на населението од Егејскиот дел на Македонија и 100 години од доселувањето на оваа население во Струмичкиот крај. Бидејќи 2013 година е 100 години јубилеј, градоначалникот на општина Струмица Зоран Заев ја прифати оваа иницијатива, уште со нејзиното доставување до него ја проследи до Советот на општината, и Советот на општината и во претходниот состав и во овој новиот состав со ребалансот ја вклучи во програмата за манифестации на нашиот град, бидејќи тука живеат на оваа подрачје најголем број од потомците на бегалците. Затоа сметам дека секој до кој ќе допре мојата јавна покана да дојдат на плоштадот во Струмица на 11 октомври, да дојдат на вистина и да кажат дека нашите корени на вистина постојат. И тие што немаат корени од бежанците, сигурно се помешани во тие 100 години на овие простори. Во програмата која ја планираме за 11 октомври, најпрво ќе има читање на јазик, на говорот на бежанците, од делови од сведоштва на луѓе кои го преживеале погромот во 1913 година. После тоа, Културно-уметничкото друштво Русали од село Секирник ќе изведе настап на ора и игри русалиски, специфични, единствени, со единствена кореографија од Егејскиот дел на Македонија, од бежанците. Го употребувам терминот бежанци заради тоа што тие луѓе, и јас ако сум потомок веќе трето поколение, сѐ уште меѓу себе се нарекуваат бежанец, бежанка. И затоа викам бежанците, со едно име ги именувам, заради тоа што тие со гордост го носат тоа име. Го носат со гордост заради тоа што тоа било народ со цивилизација, население кое имало учители, кое било писмено, во кое во градот Кукуш уште тогаш, знаете од историјата, имало и училиште и гимназија пред прогонот, иако биле под османлиска власт. После настапот на Русалиите ќе настапи групата на Ленче Кукич, пеачката Ленче Кукич и групата Јупитер со промоција на едно ЦД. ЦД-то го има насловот „Не заборав“. И нашата порака со организирање на оваа манифестација во вид на средба е со пораката да не се заборави.